Денеска советниците на градскиот совет ја одржаа 36-та седница. На дневен ред беа многу важни материјали, а најважен беше документот предлог буџетот на општина Кавадарци за 2020 година. Се работи, како што рековме, за 36-та седница. Присуствуваа сите советници на општина Кавадарци од позицијата и од опозицијата, а ефикасноста на советничките групи на сите партии кои партиципираат во Советот на општина Кавадарци беше голема и значајна со оглед на тоа што се усвоија голем број на значајни документи. За еден рековме, се работи за усвојување на предлог буџетот на општина Кавадарци за 2020 година, кој што е тежок над 16 милиони евра, а го предлага градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев, кој во своето образложение покрај заостанатите даде објаснување за одредени позиции кои ќе бидат застапени во рамките на комуналната изградба за 2020 година. Поделот на Брушани, патот до село Возаци, ние со програмата при Министерството за транспорт и врски и при Светска банка веќе ни се распоредени средства. Неофицијално, нашите средства се околу 1.700.000 евра кои ще да ја добие Општина Кавадарци од влада на Република Северна Македонија. Тие средства треба да ги тендерираме во месец јануари. Ние веќе имаме аплицирано 8 проекти за реконструкција и рехабилитација на постоечки улици и патишта. Не дозволува Светска банка изградба на нови патишта, не дозволува само реконструкција. Меѓу 8-те проекти, еден проект е Возаци, Брушани, комплетна реконструкција на целокупната коловозна лента и асфалтиран комплет од 5,5 метри коловоз. Така да тој проект е во фаза на елаборирање. Мислам дека до крајата годината ќе ги одобрат и од јануари месец ќе се тендерираат. Покрај тој проект, ја би ги спомнал и проектот Ладно Долче Крево, исто така ми е аплицирано, за реконструкција и почнување, таму не останува уште еден крак од неколку километри да го завршиме. Патот од Дреново до оригиналниот пат за проширување и реконструкција и делот градски улици. Во делот на патот за Сопот, мислам дека оваа година и наредната можеме да го ставиме во план, меѓутоа тука ми се надоврзал и на коментарот на Лазар дека во Сопот вчера заврши електронната аукција, веќе има избран изведувач, комплетна реконструкција од неколку 20 милиони денари на атмосферска, канализациона и водоводна мрежа преку Агенција за рурален развој. Тие средства се предвидени, изведувач ќе започне од јануари месец со работа. Штом почнеме со работа и ја направиме новата линија, ја реконструираме комплетно, ја пуштиме во функција, нормално, со еве, како заклучок нека влезе, со предлог на Совет, може би ние таа стара линија да му отстапиме на водостопанство, за да имаат технолошка или индустријска вода, за тоа што во село Сопот, а и во таквите села имаат големи плантажи за наводнување на ниви, на дворови, така да мислам дека не само од аспект на придобивка на жителите во село Сопот, него и од аспект на заштеда на нашата вода која што е за пиење, ќе имаме голем бенефит за тоа што нема да користат исто за наводување. Така да може да влезе тоа како заклучок. Со одлука на Совет во фонд, тоа што време се додека да го изградиме водоборот, да го отстапиме тоа на водостопанство. Отделот за лабораторијата за шумарското училиште, амандманот е за мене прифатлив како таков. Ако има можност да ребалансираме во самиот буџет, би било од добра околност и за самите ученици, и за практика на училиштето да имаат опрема и лабораторија, затоа што сепак тоа е средно стручно училиште и без опрема, без лабораторија, мислам дека самите ученици знаењето не би го стекнале на високо ниво. Така да, во целост ми се прифатлива како такви. И ова да го спомниме, патот до Долни Дисан, кој што за Општина Кавадарци и за мене како градоначалник, и за вас како советници од едно големо значајно приоритет да се изгради. Морам да кажам тука дека имаме, ајде, не обструкција, него мало недоразбирање со Општина Неготино, пошто Општина Неготино во моментот не произнесува интерес за тој пат да се изгради. Од нивни оправдани причини имаме поголеми приоритети, така да ние како Општина можеме да си го изградиме нашиот дел,
и да го аплицираме во идни фондови, каде што ќе има можност за аплицирање за изградба на нови патишта. Овој повик сега при Министерството за правен пут и врски за реконструкција и за рехабилитација на постоечки улици и патишта. Така да, нека влезе во разговорната програма како забелешки заклучок, за да можеме да го имаме за можност за апликација. Исто и делот за електрификација и делот за патот за Долна Диса. Мислам дека развојната програма, што е по-обемна и реална, имаме можност за полната мощни и лобирање, между това и за полната мощни аргументирање во делот на програмите за финансиране. Благодаря. На седницата беа усвоен предлог програмата за изградба, реконструкција и одржување на локални патишта во наредната година, програмата за работа во областта со располагањето на градежно земјиште во собственост на Република Македонија на подачите на општината, предлог програмата за изработка и донесување на урбанистички планови на општината за 2020 година и други материјали во функција на изградбата на општина Кавадарци во делот на комуналиите, особено за живување на руралниот дел на општина Кавадарци. Во расправата за оваа седница беше усвоена и предлог програмата за јавна чистота и за јавно зеленило за наредната 2020 година и програмата за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни кучиња, односно нерегистрирани и регистрирани кучиња затекнати на јавни површини без присуство на собственикот за наредната година.